Ние ќе продолжиме со она што е наша тема во утринската програма, ќе зборуваме за една одлична можност за средношколците. Инаку станува збор за програма која што е финансирана од Стеј департментот, а ја организира Канцеларијата на Американски совети за меѓународно образование во Скопје. И тие секоја година праќаат по 20 средношколци во Соединетите Американски држави за една учебна година. Програмата е со име YES програма, за која што ние во продолжение ќе зборуваме, што всушност подразбира оваа програма, што е она кое што избраните средношколци ќе имаат можност во текот на една година да видат и да научат токму таму, што тоа искуство ќе им донесе во тековниот живот или годините кои што се пред нив, години на дополнително образование и како изгледа една година поината таму, но со оглед на тоа што оваа програма значи и студенти, односно средношколци од САД и во нашата земја, како сето тоа функционира. Повеќе за ова во продолжение во студиото на Телма и во утринската ќе ни објасни Филип Трајковски, кој што веќе го има поминато тоа искуство. Добар ден веќе, Филип, за тебе и добро ни дојде во утринската програма. Добро ве најдов, благодарам многу за ова. Имавме можност пред да вака почнеме во живо со нашиот разговор да накратко позборуваме и сметам дека она кое што ќе го споделиме во продолжение со нашите гледачи ќе биде интересно, особено за младите луѓе, за средношколците кои што се во едно поглавје во животот кој што е особено важно за тоа како понатака нивниот живот ќе земе тек или во која насока ќе тргне. Средното образование, а потоа и високото образование. Но средното образование некако е според мене клучно и затоа и ваквата размена се случува исклучиво во првата и во втората година од средното образование. Така, баш тогаш кога сме на најголемите раскршници. Така е. Можем за старт да позборуваме малку за тоа што содржи YES програмата, како се аплицира, до кога ќе се аплицира, тие важни работи, информации да ги дадеме, а потоа ќе позборуваме малку и за твоето искуство. Одлично, фала многу. Програмата е всушност целосна стипендија од Стеј департментот, која што е спроведува Американски совети за меѓународно образование во Скопје, со седиште во Скопје, инаку функционираме низ цела Македонија и опфаќа се, значи од летот до стигнување до Соединетите Американски држави, до сместувањето таму во семејство домаќин и школувањето во државно училиште, до враќање назад во Македонија. Значи целосно покриена програма со многу можности за надоградување додека сте таму, а и секако повраќање во Македонија. Што е оно кое што средношколците кои што имаат таква замисла или пак имаат таква желба, може и треба да го направат за да бидат меѓу тие 20 кои што може да отидат на една година токму во САД. Значи ние на нашите страници на социјалните мрежи веќе го имаме објавено повикот за аплицирање за новата учебна година. И повикот трае до 31 октомври. Значи апликацијата е отворена до 31 октомври. Инаку се пополнува онлайн првиот дел, а потоа секако се поминува низ процес на селекција и потоа се оди во делот на пишување есеи со критички мислења, есеи за некои лични искуства. Всушност есеи во кои што се гледа како размислува студент, ученикот и дали е спремен за некаква промена на средина и на животната средина. Потоа се поминува исто низ процес на интервјуа, значи сериозен процес кој што бара од ученикот да се посвети на апликацијата, но штом сето тоа ќе се помине, чувството кога ќе добиеш повик дека си изберен е незаменливо. Да. Тоа веројатно верувам го кажуваш од своето искуство за тоа, нели, кога ќе бидеш избран меѓу таа, па да речеме мала бројка, но оние кои што се многобројни сакаат да отидат, сепак постои еден филтер и како што велите вие класификација на тоа кој се на крајот ќе биде избран, но кои се спомена што треба да направат, но кои се одредени можеби критериуми кои што треба да се исполнат? Критериумите се секако да се прва или втора година од средно училиште, значи не може да бидат постари или помали, така да што би заминале во Соединетите Американски држави или кога би требало тука да се втора година или кога би требало тука да се трета година. Имаме многу прашања за тоа дали годината се признава кога ќе се вратат назад во Македонија. И секако до сега сме немале случај годината да не биде признаена. Значи се има процес во Министерство за образование кај што се завршува и за отприлика месец дена може да си добијат потполно свидетелство исто како да имаат учено во Македонија.
Оно кое што треба да го направат средношколците е покрај жилбата која што ја имаат, да речеме да ја сменат околината, животната средина, да отидат далеко од својот дом. Се разбира поттикнати од својата амбиција да поминат токму таму една година, се оние кои што ќе аплицираат така. Но за тоа е потребна храброст, затоа што не се дома, ќе бидат во непознато на старт семејство за нив и во околина во која што не познаваат никого. Но бидејќи оваа програма трае и ти си бил дел од истата, значи дека е доста функционално и дека на крај има одредени резултати од лично искуство за самата перспектива, животната перспектива која што се добива. Како беше искуството кај тебе? Така, први само сакам да споменам дека програмата се вика Кенеди Лувер поради еден сенатор кој што има започнато оваа иницијатива. И главниот дел има започнато после 2001 година, после нападот на кулите близначки во Њујорк, со цел да се зближат Соединетите Американски држави и државите од светот со поголема муслиманска популација. Значи тоа првично биле некои такви држави од Блискиот исток. Но подоцна се проширила програмата и станала доста успешна, што сега опфаќа земји од целиот свет. И преку тоа исто имавме можност да запознаеме луѓе буквално од сите краишта, од сите ќошиња на светот. Сакав исто така да споменам дека е потребно многу секако амбиција, но амбицијата знае да помине. Многу е битна храброста и битна е поддршката од семејството и од сите околу тебе. Јас се до денот додека тргнав, не бев свесен што се случува и верувам дека многу средношколци што минуваат низ такво нешто, едноставно не се свесни што се случува, се чувствуваш како во сон, но тоа се тие моменти кога почнуваш да раснеш и сваќаш дека мора да земеш некој чекор напред. Не можеш цел живот во едно место да стоиш. И тука се гледа твојата флексибилност, колку си спремен да смениш средина, да смениш буквално се. И кога ќе сватиш дека си сам на друг континент, сам на себе буквално оставен да се снаоѓаш и ако имаш огромна поддршка, тоа тие се тие моменти на и ментално и физички раст на човек. Да, побрзо осамостојување за разлика од тоа кога се дома или во својата земја. Секако. И моето искуство може да се одма надоврзам беше буквално на денот на тргнување, застанавме со моите родители, се погледнавме вака и ми кажа уствари каде одиш? Знаеш ли каде одиш? Буквално како од сон. Не си свесен дека тргнуваш, ама решен сум. Не знаеш што те очекува. Решен сум и тргнувам. Исто така благодарен сум што секогаш веруваат во мене и веруваат во програмата во времења кога е тешко да се верува на многу работи. Има надеж и има добри луѓе кои што работат на вакви програми. Особено сакам да ја пофалам и нашата канцеларија, која што е составена од многу професионален тим и луѓе кои што се навистина посветени на својата работа дено-ноќно. Јас сум имал ситуации и во САД и по враќање назад во Македонија, кога буквално во 3 сат навечер сум имал поддршка од луѓе во канцеларијата. Ова не значи дека сите треба во 3 савале да се јавуваме, ама сакам да кажам дека луѓето таму се едно семејство на еден начин. За да може работите да се одвиваат онака како што треба и како што и спомена, поддршката е особено важна, а во период кога се осамостојуваме или се оддалечуваме од дома и почнуваме некаков живот, па макар и на една година во сосема различна средина, тоа е еден голем чекор кој што средношколците кои што аплицираат и кои што сакаат би го направиле. Сега ти си студент моментално, си Сега почнувам втора година, така. На кој факултет си? На American College во Скопје. Студирам меѓународни односи и дипломати. 2018-2019 беше една година во САД како средношколец. Да. И сега може да направиме една паралела од тоа како помина таа година таму, во споредба со тоа како изгледа системот, целокупниот систем на образование и функционирањето на средношколците тука, значи со тука и таму, и како од 2018-2019 кога го имаше твоето искуство и замина таму како средношколец, продолжи со работата и со активностите во склоп на оваа програма. Така, значи првин секако и при пристигнување во САД имаме тренинзи кои што те припремаат за тоа дека ќе има еден дел од размената каде што ќе се чувствуваш едноставно ќе ти фали домот, ќе ти фали и можеби и училиштето, ќе ти фали се од твојот дом и сите мора да поминеме низ тоа додека сме таму. Уште од првиот ден кога ќе стапнеш во училиште,
во Соединените Американски држави, чувствуваш некоја разлика, што е многу очигледно. Чувствуваш разлика во однесувањето на луѓето, во сите можности кои ги имаат таму, сите активности кои се случуваат, сите прилики кои ги имаат. И можам да направам една паралела во смисла секако ние не располагаме со такви ресурси во Македонија, за жал, уште не, и се надевам дека еден ден ќе располагаме, но ние располагаме со многу човечки ресурси. Исто како и тие, но човечките ресурси се за мене многу побитни од материјалните, бидејќи баш и со ова обраќање сакам да се обратам на професорите кои што секогаш ги споменувам при изборување за ова размена, бидејќи тие тука нас не имаат израснато во вакви луѓе какви што сме. И да не се тие, можеби најголем дел од нас нема да сме тоа што сме, а многу често се ставени во сенка поради секакви различни влијанија од страна. Образовниот систем е многу поразличен, бидејќи на некој начин си ги бираш предметите и имаш многу повеќе слобода да го избереш да го учиш тоа што го сакаш. Додека кај нас секако нели мора да учиме задолжителни предмети. За почеток тоа беше голем културен шок што го викаме, но со време на време се навикнуваш и сваќаш дека тој систем има многу предности. Да. Дали може да се случи, да речеме, кај средношколците кои што ќе поминат една година таму, да и те посакаат да го, и ако имаат можност се разбира, да го продолжат своето образование токму таму? Имало ли такви примери? Програмата наша е со задолжително враќање назад, со тоа што добиваат статус на алумни кои што ја завршиле програмата. И при враќање во Македонија, најголем дел од нашите ученици кои што биле на размена стануваат многу активни во своето општество. Уствари, тоа ми е главната порака што сакав да ја кажам, додека ние сме таму во Америка, ние учиме многу за американското општество и за светот како функционира, но една од најбитните работи што ја сваќаме е исто и за Македонија. Барем од моје мислење и од мислење на многу други, за тоа колку Македонија уствари има и природни убавини и човечки убавини, што ги кажав, што ние многу често ги ставаме во сенка. И дали одбиваме или дали така ни се наметнува да не ги гледаме. Или мислиме дека на друго место е подобро. Или мислиме дека на друго место тревата е позелена, но всушност и дома е доста зелена. Така да имаме и ние многу да понудиме. Кога зборуваме за нашата убава земја и кога ќе дојдат оттаму пак средношколци, бидејќи и оттаму доаѓаат тука, нели? Имаш комуникација и со нив, какви се пак нивните впечатоци? Така, јас минатата година имав можност да работам со таа група, значи лично да ги запознам, да видам како работи програмата која што ги чува тука во Скопје. И можам да кажам дека и за нив е исто еден огромен културен шок, бидејќи е потпуно поразлично од Соединените Американски држави. И иако, например, ние живееме во позгуснати населби со многу повеќе луѓе на мал реон, сепак имаме многу повеќе слобода за движење, немаме толку голем криминал, имаме слобода на движење, например. Тоа за нив представува многу поразлично од тоа што како живеат во Соединените Американски држави, например. Образовниот систем исто така се навикнуваат на тоа кај нас, учат во македонски училишта, дали во приватни, дали во државни. И едно многу интересно искуство да се види од трета перспектива како изгледа тоа кога некој странец ќе дојде да учи во Скопје, например. Да. Исто така ги шетаме низ Македонија, но тоа се повеќе јазични прошетки ги викаме, каде што патуваат, да кажеме, во Кратово, во Битола, во Куманово, сакам во родниот крај да ги носам секако. И додека патуваат, они ствари учат македонски, додаваат нови фрази во својот речник, нарачуваат храна на македонски, им викаме жива музика да свири на ги учиме македонски песни, така да многу интересно искуство и за нив. И што е многу интересен факт, најголем дел од нив кога ќе дојде, да кажеме, мај-јуни, пред да си одат, најголем дел од нив знаат да комуницираат течно на македонски со луѓе на улица. Да. И формуваат некои конекции тука во Македонија со семејството, со луѓето кои што им траат за цел живот. Дури имаме студенти кои што моментално од Соединетите Американски држави земаат онлайн часови по македонски од Скопје, од нашата професорка Катица.
Тоа е навистина убаво да се слушне. Дека не сме само ние оние кои што или ете нашите млади луѓе, средношколците кои што сакаат да пробаат како е надвор, особено во Соединетите Американски држави, каде што веројатно и можностите се многу поголеми, но сепак еве Филип, благодарение и на тебе и преку овој наш разговор за ЕС програмата можеме да позборуваме веќе едно лично искуство како еден млад македонец тогаш може да направи една паралела колку всушност е и убаво дома, нели? Така. Но сепак продолжуваш со оваа работа околу размината на средношколците и ми спомена дека организирате и хуманитарни настани и други активности. Би можело и тоа да го споделите. Така, да. Па при враќање уствари во Македонија, најголем дел од нашите алумни и алумни низ целиот свет, алумни се инаку луѓе студенти кои што имаат завршено програмата, се одлучуваат да на некој начин вратат на програмата. И тоа е на некој начин чувство што секој од нас го има, бидејќи огромен благослов и огромна причина за нас да вратиме назад со самото тоа што сме биле во САД и стануваме многу активни. Правиме проекти буквално почнувајќи од најмали некои локални здружувања до, например, сме имале случаи кога сме правиле кога алумни имаат правено цели школи, цели семинари, цели не знам каде беше, имаше помош при конструкција на спортска сала. Јас лично, например, во Куманово имам правено доста проекти и во Скопје. Во Куманово конкретно правиме секое лето хуманитарен турнир, со тоа што таргетираме дневен центар за лица со посебни потреби или социјално загрозени семејства. Ова лето устари успеевме да помогнеме на 4 фамилии и едноставно кога ќе видам дека целиот град се собрал, дошол да даде поддршка за вакво нешто, тоа ти исполнува душата. Со македонското знаме во позадина, со луѓе од сите национални припадности, тоа е за мене, а и за секој македонец треба да е момент на гордост. Исто така во Скопје правиме често проекти каде што ја чистиме матка, например, водно, патеките кои што се користат за да се стигне до таму. И имаме многу активни бивши членови кои што биле во Америка, кои што прават, можам да кажам, прават чуда во Македонија. Навистина е убаво тоа да се доживее, да се види, но еве и вака да се слушне и да се сподели и верувам дека и со тоа темпо ќе продолжите. Она кое што ние за крај ќе го кажеме е потсетување, уште еднаш, можеби и за оние кои што подоцна се вклучуваат, значи дека се уште е во тек пријавувањето за средношколците. 20 средношколци ќе бидат одбрани да заминат во САД наидна година. Апликацијата е отворена до 31 октомври. Се поднесува онлайн, а потоа иде сериозниот процес на селекција со интервјуа, со есеи, кој што е предизвикувачки, но многу и дури преку тој процес на аплицирање многу човекот расне. Значи дури и да не биде примен на програмата, ствара некоја упорност да аплицира пак, ствара упорност да бара друга програма. Јас лично сум имал искуство кај што не сум бил примен на некоја програма, но баш тие моменти те тераат да мислиш дали можам подобро, дали можам да се унапредам. А оваа програма е навистина нешто за мене и за многу наши алумни, нешто што ни го промени животот. Бидејќи имаме можност додека сме таму, да одиме една недела во Вашингтон, доколку бидеме изберени од сите луѓе од цел свет што се во Америка таа година, да одиме во Вашингтон и да учиме за американската историја и политика, но исто така да учиме и да ја представуваме нашата држава. Во тој момент кога ќе се најдеш дали сам, дали со уште некој македонец, во група од, да кажеме, 200 луѓе, сите од различни држави, и кога ќе го држиш македонското знаме зад грб и високо и гордо, тоа е еден момент што не се опишува со зборови, што секој мора да го почувствува дали на еден или на друг начин. Нека биде пример еве овај поттик за сите средношколци кои што сакаат да се испробаат среќата, сакаат да видат како е да се учи, но и да се живее во една многу поразлична околина и да се собере искуството кое што понатака се разбира ќе вреди многу во животот. Токму така, се што правиме се е некој искуство. И ова е една одлична можност да си го подобрат CV-то и едноставно да пораснат како луѓе, да се развијат. Ти благодарам, Филип, што беше со нас и што го сподели твоето искуство и повеќе информации за ЕС програмата.